Ќе стане ли Холандија најголем странски инвеститор во Кочани? Сѐ поголем број холандски компании се интересираат за можностите што оваа општина ги нуди и за потенцијалите со кои располага. На оваа тема, меѓу другото, разговарале и холандскиот амбасадор Воутер Пломп и градоначалникот на Кочани Николчо Илиев. And driving to Kocani, I always enjoy the Возејќи накај Кочани, секогаш се одушевувам на прекрасните оризови полиња во неговата околина. Меѓутоа, исто така, доаѓајќи навака денеска, осознав дека постојат и други можности, како за земјоделие, така и за други индустриски гранки во Кочани, и мило ми е што го гледам тоа во градот. Possibilities and opportunities in Kocani. Напорите на општината се насочени кон што поголема промоција на можностите за инвестиции во Кочани. Да го информирам господинот амбасадор за работите кои ние ги преземаме за подобрување на стандардот, односно животот на граѓаните на општина Кочани, како и за нашите стопански активности што ги имаме во општината. Во моментов во Кочани работат најмалку пет големи холандски компании кои се значаен дел од кочанското стопанство. Неколку компании се присутни во текстилната индустрија, има компанија за производство на системи за ладење, а најголема инвестиција е онаа во Антура, каде викендов се прошири производството со отворање на втор погон.